Процесот на изградба на Штипската клиничка болница мора да продолжи, посочи премиерот Христијан Мицкоски при денешната посета во Штип. Воедно да се заврши изградбата на болницата во Кичево. Овие проекти се дел од програмата на ВМРО-ДПМНЕ во која се обврзуваат дека ќе го сторат започнатото. Штипската клиничка болница, да се изразам правилно, мора час поскоро да го продолжи процесот на изградба. Тоа е дел од програмата на ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија и тука да немате дилема. И истовремено се обврзавме заедно со Штипската клиничка болница да го завршиме проектот конечно и за болницата во Кичево. Моментално се очекува успешно да биде избран најповолен понудувач за да во иднината успешно го заврши започнатиот проект. Очекуваме преку една транспарентна јавна набавка овој процес да биде завршен. Зборувам успешно да биде избран најповолниот понудувач, а потоа тој да го заврши успешно и проектот. И мислам дека тоа многу скоро ќе се случи, кога ќе заврши процесот на транзиција во рамките на владата. Инаку, изградбата на Штипската клиничка болница е започната во 2016 година, а забавување на процесот е забележано есента во 2017 година, откако за банката кредитор била успешна само првата година и пол од градбата. Само за оваа болница се одвоени 97 милиони евра, каде Македонија ги добила од Банката за развој на Советот на Европа. Додека болницата во Кичево со изградба започнала во 1985 година и оттогаш па до денес сѐ уште не е завршена. Според планот, градежните објекти треба да завршат оваа година, каде потребната сума на пари изнесува 1 милион евра.